Граѓанската иницијатива 5 до 12 по четврти пат утре ќе го реализира мирниот протест со кампување во паркот Жена Борец во Скопје. Повикуваат граѓаните пред се жителите на Скопје да им дадат силна поддршка за време на нивниот престој таму, бидејќи од владата за сега имаат само ветувања. Нам не е прекуглава од празни ветувања, а дека се празни и овие, гледаме по тоа што нашите проблеми не се споменати како приоритетни во владината програма 369. Вели Зоран Мјалков од иницијативата 5 до 12. Многу тешко ни падна што во ребалансот на буџетот не сме врезени, значи не сме спомнати како група на граѓани во планот на владата 369 не нема. Значи очекуваме дека не знам, значи треба да преоваде веќе чувството човечко, бидејќи еве имаме родители стари, имаме деца стари, значи не знам, значи нема никаков план за оваа категорија на граѓани и веќе ќе бидеме примовани на, значи освен мирни собери, ќе бидеме примовани и да изреземе и на протести веќе. Свесни сме дека преку ноќ не може да се решат нашите проблеми, но од новата власт очекувавме да изготви план со кое темпо во наредните 4 години ќе се решаваат нашите проблеми. На испит наскоро ќе бидат пратениците кои ќе треба да се изјаснат по предлог и измените на законите кои граѓанската иницијатива 5 до 12 наскоро ќе ги достави во Македонското собрание. Законите кои што не го задиваат буџетот да врезат во собранието. И бидејќи гледаме дека не се баш заинтересирани нашите партии, нашите платеници, бидејќи се е декларативно, некако се не подржуваат и јавно партиите, не подржуваат сите, значи, а сега на дело очекуваме да се случи нешто. Ние како иницијатива, дел од нашите закони со собирање на подписи, ќе ги внесеме во парламентот, ќе очекуваме да бидат ставени на дневен ред и тогаш ќе видиме кој ќе гласа за овие закони, кој ги вистински сака да помогне на овие деца, кој не сака. Значи, еве како бојка нека не гледаат, значи бидејќи не гледаат како луѓе, нека не гледаат како бојка за идни избори. Представници на наши здруженија се дел од владините и собраниските комисии, но времето не работи за нас, веќе е доста од презентација на нашите проблеми. Решенија се потребни во најскоро време. Од тие обеќавања што ги имавме, од пред да се формира владата, беа огромни, но кога се формира владата, никој не мрна со малиот прст. Само викаа ке, ова ке направиме, она ке направиме, веќе 33 години ке правиме, меѓу тоа нема ни ке од тоа што ке правиме, а што ке правиме ние со нашите деца, едноставно, јас и мојата сопруга сме веќе во години, не може да го издржиме ова, психички сме оптеретени, таа се повеќе агресивна секој ден, нема кој да ни тропне на врата, се уште од институциите никој не е дошол да не праша како живееме и со колку пари живееме ние. Во граѓанската иницијатива 5 до 12 партиципираат над 40 граѓански здруженија на лица со посебни потреби. Доколку не успеат да го подобрат статусот на лицата со посебни потреби како граѓански сектор, планираат на наредните избори да настапат како политичка опција.